Почитувани, жалам што денеска не можам да сум заедно со вас на оваа конференција, но благодарение на новото време можам да ви се обратам и вака. Тие меѓу вас што ме познаваат, знаат за пасијата која ја делам заедно со вас, за дигитализација и дата, кои кога добро се искористуваат имаат голема вредност и носат кон развој. Среќен сум дека GDE Solutions Day 2022 е веќе традиционален настан каде што се претставуваат и дискутираат технолошки платформи, решенија и начини на унапредување на деловните процеси. Собирајќи значајна бројка на институции од државен и приватен сектор, оваа конференција дава можност за размена на искуства, знаење и дефинирање на добри пракси од национален интерес и за тоа ви честитам и ви благодарам. Дигитализацијата е иднината на светот. Токму затоа, пред една година го промовиравме националниот геопортал на просторни податоци. Истиот има за цел зголемување на транспарентноста на работата на јавниот сектор и достапноста до геопросторните податоци до сите граѓани и стопанството. Со воспоставување на овој нов геопортал, во само еден клик им овозможуваме на граѓаните, бизнисите, како и на државните институции да пристапат до мноштво просторни податоци, со што значително се олеснува и забрзува секој процес. Со само еден клик на НИП геопорталот може да се дојде до бараната информација, може да се видат катастарските парцели, хидрографската мрежа, патната мрежа, начинот на искористување на земјиштето, зградите, географските имиња, вистинскиот и висинскиот модел на теренот, ортофотокартата, како и други податоци. Полнењето на овој портал, како што претпоставувате, претставува предизвик и е комплексен процес, но не и недостижен. На НИП порталот веќе се наоѓа голема база на податоци, но истата мора да се дополни и постојано да се надградува, бидејќи од истите има бројни бенефити. Подобрување на квалитетот на изворите на просторните податоци, што ќе значи помалку конфликти помеѓу изворите на податоци во смисла на ажурност и комплетност. Унапредување на перформансите, подобрување на носењето на одлуки на сите нас, како и резултатите на работните процеси. Зголемена транспарентност, одговорност и авторитет во работењето на институциите. Повеќе деловни можности за иновации, креирање на новите услуги и апликации базирани врз основа на Inspire податоците, комплементарни со податоците од цела Европска Унија. И ова се дел од мноштвото позитивни резултати на овој модел и истите се веќе препознаени, на што укажува фактот е дека веќе се отвараат нови видови на соработка користејќи го овој модел. Земајќи ја предвид важноста на просторните податоци во секојдневното работење на државните институции, во ера на дигитално или смарт општество, мотивацијата и вредноста на инвестициите во овој домен честопати може и не се јасно потенцирани. Честопати пазарната вредност на податоците не може да се препознае се до моментот на имплементација и користење на податоците. Но, верувам дека сите присутни денеска јасно разбираат дека таа е навистина голема. Токму затоа сте денеска сите на оваа конференција, јавен и приватен сектор, да го продлабочувате знаењето за нивната вредност, како и начините на нивно поефикасно собирање, вкрстување и презентирање, за да може да се искористи нивниот максимален потенцијал. На крај, ви благодарам на поканата, ви посакувам успешна конференција и се гледаме на следната ГДИ конференција.